Очи. Ацо Чопов. Три дена на рацете носевме збрана, со тага и болка на погледот срчен. И секоја капка на твојата рана, ко крвава жар, ни капеше в срце. Другарите беа и морни, и гладни, со згорени грла и свиени плеки. Со та бол се впија во очите ладни и жалеа оти не кеплам над веки. Но јас знаев оти пак ќе вивнат в жарој и борците под нив ќе цветаат и раснат. Студените утра ќе греат ко сонце и никогаш нема да стигнат и згаснат. Последната вечер в планинското село, кај борците беа со дрипава дреа, со пликови жешки на стапала тешки и смрштени чела, згасени, мразни, ко нивните пушки укочени празни и нечујно, глуво, ко здушена реа се точеше шепот од уво до уво. Утре, друже, в зори страшен бој не чека, а ние сме малку, сал неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и размолска тага, со луњени очи, широки и волни, ги расече в ноќта здивените молњи. Ко тогај, о, другар, ко помниш, смрзнатата вечер на пролетта рана, кај нашата младост и првата радост ја косеше луто куршумната слана, а ти чело збрчка ко тигрица рипна и летна во ноќта крвава и црна, со своите очи што ригаа пламен и растопи чашкум челичните зрна. И после в последната вечер јас неќам да мислам што потаму стана. Прошталниот шепот ти замрзна в усни, ти гореа очи под вегите густи. Со нивниот пламен и со клетва света на заседа тргнав сред мојата чета, а утрината, кога зрив чела низ праши, ти не беше веќе в редовите наши, но скипеа борци со одмазда жолчна и видов, кога бојот почна, развихреа сите со твојата сила ко елени брзи и лесни ко птица, а твоите очи се искреа гневно во нивните потни, распалени лица. 3 дена на рацете носевме збрана, со тага и болка во погледот срчен, и секоја капка од твојата рана, ко крвава жар, ни капеше в срце.